Замрзнати цени, празни продавници, битката меѓу војните профитери и болшевичката влада започна. Рафтовите за леб ни останаа празни, многу криминал, така да сметам дека на наредните избори ќе биде многу лесно да се одлучи, односно ќе се гласа против криминалот, неспособноста и ароганцијата. Реконструирана влада, зголемено минимално парламентарно мнозинство, што може да донесе триото Ковачевски, Ахмети и Таравари? Да не наметнуваме тези дека е возможно да се направат измени во преговарачката рамка или да се обезбеди подобра позиција, затоа што тоа не е така. Земјите од Западен Балкан се соочуваат со голем проблем, недостиг од работна сила. Предвидувањата се дека до 2030 околу 90% од луѓето кои што работат на денешните работни места ќе треба да поминат низ таков процес на доживотно учење за да ги подобрат своите вештини. Што се промени во модниот свет? Модата комплетно се промени во моментот кога големите корпорации ги завземаа, нели, почнаа да ги купуваат дизајнерските куќи. Дизајнерите станаа едноставно крпи за бришење. Заврши ерата на големите вистински модни дизајнери. Гледајте Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.